Репрезентацијата на Македонија до 17 години во еден возбудлив и отворен натпревар одигра нерешено 2:2 против соодветната селекција на Шкотска во рамките на првото коло од квалификацискиот турнир за пласман во А лигата квалификации за Европско првенство. 25-тото коло на Првата македонска фудбалска лига ќе биде целосно поместено и ќе се игра во сабота и понеделник поради празникот Рамазан Бајрам, односно 29 и 31 март. Натпреварот меѓу Пелистер и Вардар ќе се игра во сабота на 29 март со почеток од 15 часот, останатите ќе се играат во понеделник. Одложените натпревари од 16-тото коло во Трета лига, Север, ќе се одиграат на 25 март. Од оваа рунда се одигра само еден меч, Кадино на домашен терен загуби од Аеродром со резултат од 2:4. На 25 и 26 март ќе се одиграат натпреварите од последното коло на регуларниот дел на ракометната Суперлига, а потоа ќе започнат натпреварите од плеј-офот и плеј-аутот. Претходно ќе се одиграат елиминационите натпревари од Купот на Македонија. За понеделник со почеток од 12 часот во просториите на Ракометната федерација на Македонија е закажано извлекувањето за Купот на Македонија во машка конкуренција, како и за натпреварувачките броеви за Првата машка лига за плеј-офот и плеј-аутот. Натпреварите од Купот на Македонија, елиминациите, ќе се одиграат на 29 и 30 март. Гледавте Една минута спортски вести на Спортска мрежа.